Владата одлучи да бара разрешување на Лидија Димова, но по 8 дена барањето уште не е стигнато до управниот одбор. Во процедура и ќе биде испратено до управниот одбор. Одговори Акусо за телевизија 24. Но кај кого треба да стигне ова барање и кој ќе одлучува дали да ја разреши директорката на Националната агенција за европски образовни програми? Агенцијата ги крие имињата на петтемина членови кои треба да ја донесат одлуката. Ги нема на веб страницата на која се напишани сите вработени и нивните контакти. Од PR службата немаа одговор зошто ги нема и овие вработени. Димова не даде одговор зошто се тргнати од јавност. Одговорот го добивме денеска од владата. Теута Даши Муртези и Наталија Кижевска од Министерството за образование и наука, Сања Манчева и Ангела Шахпаска од Министерството за финансии и Томислав Андоновски од Агенцијата за млади и спорт. Ова се членовите кои ќе ја донесат одлуката дали Димова нема повеќе да директорува во Националната агенција. Незино разрешување беше побарано откако е констатирано дека го прекршила етичкиот кодекс кој неодамна беше подпишан во владата. Незината фотеља ја тресат скандали поврзани со европски пари кои се трошеле за образовни програми. Не е само случајот Фризерница. Јавниот обвинител на Македонија во 24 анализа вчера откри други дела. Во основа тоа се злоупотреба на службената положба и овластување. Мислам дека во основа е тоа пријавата. Надвор од овој актуелен случај Фризерница, како што го нарекуваат медиумите, да, има и други. Офатен е тој случај, има и други случаи на излекување на 15 месечини, ако добро го запамтив, број 15.000 евра од касата на агенцијата. Извори од истрагата брифираат дека овие 15.000 евра се поврзани со патувања. Освен Димова, подсомнеше и работењето на Зоран Златковски, собственикот на фризерницата.